во рок од две години на Стентон Градба Тони Конјановски, градоначалникот на ВМРО ДПМН, му даде 180 милиони денари, Болам. Односно 3 милиони Болам. Евра. Компанија блиска на СДСМ Битолски Стентон. Кандидатот за градоначалник на општина Битола од редовите на СДСМ е другарот на Васко Ковачевски и Вице Заев. Целта е од Битола да направат Стентон град. Па одлично, па 346.457.169.54.200. Предвидено 14 милиони, Стентон ја добил за 16 милиони и 200. Да го најавам, следниот сегмент ќе биде со документи, со тендери, тендерски постапки, кој колку земал и колку општина Битола на најголемиот условно нели противник има искеширано. Ботовите да. Можат да си пивнат. Значи, шо е работа? Знаат... Pardon my friends. Да, знаат гледачеве дека ги следевме изборите од повеќе општини. Следевме дали има изборни нерегуларности, кои што во главно се прават за време на изборниот молк. И нашите извори во Битола, како клучен проблем, ги представува, значи за изборни нерегуларности ги представува луѓето на Стентон Градба. Тоа е позната компанија од Битола, која што редовно соработува со секоја власт, зима милионски тендери од општина Битола и ги заглавува граѓаните на со тоа администрацијата ги заглавува граѓаните на општина Битола. И со овие луѓе они имаа проблем затоа што имаа пуштено кеш пари со кои што наводно требаше да се купуваат гласови за СДСМ. Значи Стентон Градба за време на локалните избори, нашите избори од Битола, кои што беа пред се членови на ВМРО ДПМН, велеа Стентонот купува гласови за СДСМ. Зада, две години подоцна. Чекай, а изјавата на Александар овој... Ги имаме спремни Николовски, изјавите, само, чекай, да, само да дам увертира. Много е јако како го опишува. Ке го пуштиме, ке го пуштиме и наум го имаме, ке го пуштам и Александар Николовски, и него ќе го видим. Браво. Зада, две години подоцна, во рок од две години, на Стентон Градба, Тони Конјановски, градоначалникот на ВМРО ДПМН, му даде 180 милиони денари. Болам. Односно 3 милиони Болам. Евра. 180 милиони денари. Ајде ше еднаш кажете за моло. 180, 3 милиона евра. 3 милиона евра. Од општина Битола за Стентон Градба. Кој што? Во... Шо сори, море? Ај Софи нека пише дали е правилно на битолски така. Шо стори море? Не, така, не. Како е? Не, шо стори море ти е таму. Штипски. Не, струга... А битолски так... како е? Прилепски е их, еба го. Абе, така, зашто ме остаја у кадар која се префарли? Па не знам. Добро, врати се на да. Приказната. Ај, само секунда. Само секунда. Ајде уште значи, една секунда. Му дава 3 милиони евра на Стентон Градба. Човек во кој што во партиски прес, Наум Стилковски, портпаролот на ВМРО ДПМН, кажува дека се работи за фирма близка до СДС и ја обвинува за финансиски малверзации и местење на тендери. Дај да го погледнеме видеото од Наум Стилковски. Иначе на Битолски е бо, човек, море, шо се стори. Вчера објавивме дека за одронот на автопатот Миладиновци и Штип, работата ја добива единствен понудувач, компанија близка на СДСМ Битолски Стентон. Компанија близка на СДСМ, компанија близка на СДСМ Битолски Стентон. Вчера објавивме дека за одронот на автопатот Миладиновци и Штип, работата ја добива единствен понудувач, компанија близка на СДСМ Битолски Стентон. Компанија близка на СДСМ... Близка до? Има еден виц. Умира атеист. Александра го знае вицот, изгледа се насме. Умира атеист и оди кај пред Свети Петар. Добро. И седат, брат, така едно 5 минути, се гледаат. Свети Петар го гледа атеистов, атеистов го гледа Свети Петар. И мене ми текна. Кјута. Се гледаат вака, се гледаат 5 минути, 10 поминуваат. Атеистов лево, десно гледа. Па го гледа Свети Петар во очи, едно време Свети Петар му вика: непријатно малце, а? Знаеш дека е соодветен вицот? Соодветен е за ова пресов. Ке можеше малце да го видиме уште еднаш пресот?
за тие што покасно се вклучија. Ајде, пуштите. Или, или Александар да го пуштиме, као го пишува. Не, не, не. Пуште го еднаш на ум се симиња Александар. А, до... Вчера објавивме дека за одронот на автопатот Миладиновци и Штип, работата ја добива единствен понудувач, компанија близка на СДСМ Битолски Стентон. Компанија близка на СДСМ, компанија близка на СДСМ Битолски Стентон. Вчера објави... Ајде. Ајде да почнеме ги пуштаме тендерите што им ги дали за две години. Ајде. Ајде. Спремни сме? Не знам дали да, дали да ги читам сите поред. Која е првата слика? Ајде, ајде, јас ќе ги читам ако те мрзи. Читај, ајде, читај. Не бе, не можемо телефонот да ги видам. Општина Битола, изградба, значи исклучен 2023-та, 12.9. Изградба и реконструкција на улици и локални патишта, реконструкција на коловоз. Дру... Види колку пари е само. Чекај, чекај, чекај. Колку? Друштво за производство, промет и услуги Стентон градба дел село Долно Ризар и Битола земале 57 218 180 денари. Не бе да не е. Значи ова е 58 да не е колон. Ова е милион. Не, не, тоа е предвидено. Не, у со анекс договори ќе му ги даат и тие. Ќе стигна до 58. Ама добро, и ние сме не, тука проблем. Да ги најдеме анексите. Ова е отприлика цирка 900.000 евра. Што? Колку? 900.000, милионче. А, па ситно. Значи веќе не се зезат со, со 50 кистотки. Каја па, ниско градба Битола му дале... А, купиле од вакво, од Стентон, готов бетон. Предвиделе 3 милиони денари за готов бетон, а набавиле за 60.000 денари. Што значи дека се нашол некој мајчин. Uh-huh. И им ја спуштува цената на негативна опција и ги сигнал на минимум. Mm. Е, сега ќе мора да му надополнуваат од 60.000 до 3 милиони денари, ќе мора со анекси да му надополнуваат. Интересно. Истото се случило после тоа на 6.9. два пати. Се случило готов бетон, оп, а еднаш не се појавил овој мајчиниот и овие земале 1.812.000 денари. Ајде да за готов бетон. Добро, ајде следно. Добро, ако се поише, ќе ги почитам. Како? Стварно? Има повеќе договори? 32 тендери. Која па ниско градба Битола? 32 тендери. 32 тендери? За две години. На истиот... Само човек... Стентон. Чекај, на пресконференција што правеа против бе, него? На СДС. Човекот. Аха, добро. Па одлично, па 346.000, 457, 169, 54.000, 1.200.000. Што забора за сега, убава читај? Готов, ба истато е. Каја па ниско градба Битола земала толку бетон. Добро. Стентон. А тоа е општина... како на допунување или како го викаш ти? Да, да, да. Општина Битола. Изградба на други објекти употреба одржување на лип на поплочен простор со одводнување и осветлување 6.711.000 денари. Значи секој месец по едно тендерче. По 100.000 евра или колку? Услуга за градежни машини и транспортни средства кај па ниско градба Битола го ангажира Стентон за 10.000 евра. Ајмо следен. Ја по комуналец Битола. Градежен материјал купува од Стентон. 3.540.000 денари. Општина рехабилитација и реконструкција на улици. 5.764.000 рехабилитација. Значи за крпење дупки ова. 6.390.000 денари. Пак за крпење 3 милиони. Пак за крпење 10 милиони. ЈП Стрежево Битола, градежни материјали 448.000 и КЈП ниско градба Битола, гранулиран речен материјал, леле за камења. За камења, за песок. За песок, а? 1.582.000. Колко е тоа? 50.000 евра? Не, ова е околу 25-6. Ајде. За песок? Да. Чиста работа. Ајде да видиме следно. КЈП ниско градба би готов бетон. 2.360.000 денари. Каја па ниско градба Битола? 590. Готов бетон. 1.300.000. Девијација на коловоз. Мост на река Драгор на улица Довледжик. 9.000.000. Предвидено било 7.430.000, а овие му дале 9.000.000. Па тоа не ли е незаконски? Незаконски е да му дадеш над предвидената. А башка...
сигурно ќе препознаат битолчани дали реално се случила работата. Слушај, оследниот, ово е многу проблематично. Санација на тротоари и улици со бехатон. Предвидена 10 милиони 03 денари. Стентон ја добил, го добил тендерот за 10 милиони 01 денар. Што значи дека немало втор понудувач, имало само еден понудувач и е намалил за 0002. За 2 денара. Дени. Попуштил. За 2 дени. За дал попуст 2 денара. Дени, дени, не денари. О, Господе Боже. Реконструкција на коловоз на улица 7 јули. 6 милиони. Значи санирање на дупки 100.000 евра. А која е таа улица, кажи? 7 јули. Ајде да ни пишат битолчани шо улица е, булевара, Венија. Реконструкција на локален пат за село Брусник. 9 милиони, 8 милиони 330. 150.000 евра. Па, па, па. Имам уште? Ајм уште една. 32 тендери. За 2 години. ЈП Комуналец. Градежен материјал 3 милиони 776. Готов бетон МБ30 со кец фракција. Милиони 7... Еј, овде исто има. 1.770.000 предвидено, а Стентон ја добил за 1.769.000. Колку попуштил? Втор понудувач нема. 10 денари попуштило. А, реконструкција на капацитети во енергетика на улица Булевар 1 мај десна страна. Предвидено 2 милиони 05 дени, ја добил за 1.999.510 денари. Одека за 90 денари намали. Не, за 490 денари. Реконструкција на улици Патишта, улица Македонска Фаланга. Предвидено 14 милиони, Стентон ја добил за 16 милиони и 200. Е, како може? Како е законски, не знам. Смее ли да се зголемува? Следно, Крушевска република. Предвидено 19 милиони 167 000 48 денари. Тоа е 330 000 евра. А Стентон ја добил за 19 милиони 116 000 денари. Колку попуштил? Пуштил 50 000 денари. Браво. Не, 45. Браво. 700 евра на 330 000. Да, гранулиран речен материјал, 1 милиони 400. Реконструкција на канал. Реконструкција на канал, значи чистење. На канал 6 милиони денари, 100 000 евра. А кој канал? Кај Арама. Ај нека ни каже градачите што кај Арама, там? Знаеш ли кој е тој канал? Кој? Не. Значи тој е каналот што е од бившата касарна. Добро. Таму гради најголем дел од градите ги прави Нефи. Нефи Усин. Опа. Да, и таму му ги чистат каналите да биде чисто за да. Озбилно. За господинот Нефи Усини. Да. Ако се снимаа спотовите, се жалеше сегашниот градоначалник и тогаш кандидат. Види што направија катастрофа, се на Нефи му дадоја. Озбилно? Да, он се жалеше. А се он му го исчисти каналот. Он му го исчисти каналот. За само 100.000 евра. За само 100.000 евра. Деда! Ова е демохристијански, мора да признаеме. Мора да признаеме, сварно демохристијански. Типично демохристијански. Деда го прочитаме, Александар Николовски, зато што не успеавме да го најдеме видеото. Има еден како статус. Како бе го имате видеото? Го немаме. Не, во видеото не кажува тоа што го пишува во текстот, во објавата. Не ни треба видеото, ни треба само скриншот. Ами видеото го гледав јас. Во видеото друго кажува, во видеото го обвинува дека е криминалец против кандидатот на Тони Конјановски. Тој е за време на локалните избори, прави промоција на Тони Конјановски и во опис на видеото кај него на Facebook има многу интересен коментар. Ајде, пушти. Ајде, ако е спремно режија да прочитаме. Ајде да прочитаме. Браво. Што вика? Александар Николовски на 17 септември 2021 година во емисијата кај нашите... Не се колеги, сари. Сакаат да се портретираат као новинари. Кандидатот за градоначалник на општина Битоло од редовите на СДСМ е другарот на Васко Ковачевски и Вице Заев. Целта е од Битоло да направат Стентон град. Па вие сте го взели проектот на Вице? Изгаси го. Трагедија. Па вие сте го земале проектот на Вице Заев. Па има логика. И на Васко Ковачевски. Па има логика. Па вие правите од Битола Стентон град. Па има логика. Па вие сте
па ја, па ова, па... Да не договараа со Филипче на таа средба која беа за Стентонград. Ова јако. Абе, да сагавме да го измислим ова, не можеш. Не бе, вие лажете, не е точно ништо од ова. Абе, го има на јавни набавки. Абе, лажеш, бе, не ти веро. Абе, го има. Еве, нека отворате, нека пишат. Кој пишем... канал е? Кој канал го чистати и Благо Јакристо пишал, веројатно, Суетски канал. Па за тие пари, брат. 100.000 евра за чистење на канал. Абе, како го третираат народов, човече? А дај да го видиме Мицкоски. Асо, Никос. Дај да го видиме Мицкоски на средба со Стентонот. Ао, и тоа ли има? Да, бе. Ајде да видиме. Да не му ги предал официјално плановите за Стентонград. За Стентонград. Битола 2026. Не Стентонград. Стентонград 2026. Тоа е на, на таа средба која си ги примо предаваат плановите. Не знам, ама да... ќе видите, многу интересно, интересна изјава има постава. Мечка, звонете во Ебара. Зашо да звони во Ебара, брат? Да не... Доаѓа Стентонград навак. Да не стане у Скопје да не сака да прават Стентонград. Е, у Скопје мало сутра. Вака. Ајде, да, ајде те, чекаме те. Пушти ја сликата. Чега да имаме? Тони од утре Стентоно ќе обикаме. Кој од утре Стентоно? Еј, талант! Овај, Трајко Славевски е тука. Каде? Еве го бе! Што прави Трајко? Битола Ньюс. Си гледа у новиот айфон. Не, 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 да не ги гледа проектите за Стентонград. Е, може, да ги имплементира во Скопје. За тоа он вака агилен е у совет. Да, бе, да, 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 да. А кој е Стентон, брат? Ја не го знам. Лео. Тој со белата коса? Да. А, добро, значи нема потреба тука. Мислам дека со белата почу. Коса е Стентоно. А оној во црно десно кој е? Ај види, тој е ПЦ, тој е, беше, мислам дека председател на општина. Не, не лево, него оној десно кој е? Со наочарчиња. Ај сега врати, врати ме мене. Еве да прочитам една информација ексклузивна. Опа. Пошто вие не, не сте ја проверили таа информација. Не, не, не кажуваш се. А, не сега ќе прочитам. Сега ми ја пушти. Опа. Ајде да видиме, зашто сега Стентон станува Стентон градба? Како? Тоа не се душници. Тоа се, тоа се честни, свиркач, храбри и да, одговорни граѓани. Тоа така се лојални граѓани на својата држава кои што некаде да трпат криминал и го пријавуваат. Кога гледаат дека џаби пријавуваат у МВР, пријавуваат у медиум. Канал... Кој што ќе ги објави, нема да, да ги крие. И чистење на Суетски канал обитола. Стентонградба. Зашто се прифатени уствари проектите битола да биде Стентонград? Сеа ќе ти кажам зошто. Ајде. Ова цел се претвори во уши. Драган е многу сум возбуден. Газда е 80% Кочо Ангишев. Ајде. Кога, кога почина, кога почина ПЦ, синовите ја продадоа на Ангишев. 20% си задржаа за себе, по 10 ПЦ беше фраер, ги набил да со кеш. Кој е ПЦ? Предходниот собственик, значи кој што почина, дека што го пушти. Ова што е на сликата. Сега господ нема потреба да го. Не, не знам дека е почина. Да, да го фираме. Си извинуваме, неке немаме таква намера, човекот тако е почина. Бог да го прости. Да. Ама транзицијата кога е направена? Која година? Вели вака. Дојдоа да ме уценуваат за локација за зграда. Место од дедо ми, татко ми сирак 14 години, мајка ми сега јас тоа. Добро. Ова информација од, нема да кажем од кого. Чекај, сега фирмата е во ствари на Кочо ли? Фирмата е на Кочо Ангишев. Оваа Стентонградба. Затоа Стентонградба сега не е криминалисти и криминалци. Овие се, што би рекол господинот пратеник Игор Здравевски. Здраве, така беше? Чекај, чекај. Како? Чекай. Игор Здрав... Здравковски од Велес за Кочо Ангишев. Требало да величина. Се... Кочо Ангишев е величина. Професор, чекай, доктор. Чекай, професор, чекай, доктор. Чекай, стој. Сериозен сум сега, се шегуваме по некој. Да, да. Фирмата е на Кочо, оваа сега цело време што добива 3 милиона евра што има добиено. Ја ова не сум го знаел до овој момент, дека Мечка не го кажа. Чекај, чекај. Збориме за човекот што е на црна листа. Да. Ова е, ова е драматичен пресвор, да знаете. 5 милиони од струјата, 3 милиони од Стентон.
Тоа кое... се 8 милиони за Кочо Ангелчев. Ако 50 милиона евра, кој ќе собереш све? Да не е и фирмата на Нефи на Кочо. Ако не, сме... Нефи не се меша со Кочо. Не. Ако сме биле храбри да сме идели во ЈО и да се пуштиме лайв дека поднесува пријава. Е, добра идеја. Каде да идеме? Во основно во јавно обвинителство, да поднесеме пријава. Добра идеја. Ке одиме. Еве, чекај, чекај. И лайв ќе се пуштиме. Еве ми, ама нели и ова поднесување на пријава. Исто е, да. Ама мисли дека го идеме таму дека нешто посебно. Океј, ќе идеме и таму, ќе поднесеме за тебе, брат. Значи вака, тој на сликата, тој демохристијанин некој? Пецко Кузман. Демохри... Ово е демохристијанин. Епте... Само ептен демохристијанин. Само овој за овој ова е слика и прилика на Кочо Ангишев. Добивам нови информации кога што збориме за Стентон град. Вели, Стентон градба беше на двајца газди, Благој и Пеце. Пеце почина. Синовите негови уделот го продадоа на Ангјушев, а Благој е се уште газда заедно со Ангјушев. Тој на сликата е Благој Крстевски од Стентон град. Па, значи жив. Значи јас не сум сгрешил, значи, сум го поводил прески со слика. Тој е жив, кој што е на средбата со Мицкоски и со овој директоров малку на водовод. Малко неприятно би било да е и Кочо на сликата. Е сеа, што е многу интересно. Ова? Ова е сликано за време 2021. Е па Кочо да не беше уште вице-премиер тогаш. Не. Ова е 2021, почеток на 2021 преска кој стражав, кој го барав, кој го пишував текстот, 2021 е затоа што се уште носат маски. Ова е кога уште беа на функција последните мерки за корона. Ова е на некој 6-7 месеци пред локалните избори. Пресот на Наум Стилковски од ВМРО ДПМН, портпаролот, е во 2022 година, во која што го обвинуваат Стентон за криминал. А додека го обвинуваат Стентон за криминал, урокот две години цело време му даваат тендери. И после средбата на Мицкоски со овој, како се викаше, Благој, од Стентон градба, Мицкоски кажува дека сака многу да учи од него. Дај да го видиме тоа видео. Ортакот, еве потврда имаме. Ортакот Благој Крстевски е на сликата со Мицко. Да. Еве од повеќе страни луѓе потврдуваат. Да, од Битола неколку дојави имаме. Три избори имаме. Да. Ајде, како учи Мицко? Генерално плоден состанок, учиме од бизнес заедницата, учиме од граѓаните, учиме од бизнес заедницата, учиме од бизнес заедницата, учиме од бизнес заедницата. Генерално плоден состанок, учиме од бизнес заедницата, учиме од граѓаните, учиме од бизнес заедницата, учиме од бизнес заедницата, учиме од бизнес заедницата. Генерално плоден состанок. Значи, ние знаеме дека Мицковски цел живот учи од Кочо Ангишев. Прво као ментор му бил Кочо за докторат, па после ментор у политика, па ментор во партии, па ментор во бизнис очигледно, бидејќи тој сакал да учи од оваа компанија, каде што Кочо Ангишев е собственик или има удели во таа фирма и сега се прави Стентон град од Битола и парите од Битола се излеваат кај Кочо. Господин Кочо Ангишев, за кој што пратеникот на ВМРО ДПМН Игор Здравковски од Велес вика дека тоа била величина од човек. Кочо бил величина, вели Игор Здравковски од Велес, пратеник на ВМРО. 5,5 милиона струја кај Кочо. Колку има овде Кастентон? 3 милиони. 3 милиони од Битола. Само од Битола, само од една општина. Само од една општина, а треба да проверим и Прилеп. Нема. Нема Прилеп? Нема. Кој има Прилеп? Да не си изненадиш. Значи, од моментот кога е нов градоначалник во Прилеп, Стентон градба нема добиено тендер во Прилеп. Домачински и честно. Добро. Чеј, ќе видиме. Ќе видиме. Има и други... Баремо тоа ја шо го видов преск. И други сознанија има. Полека, ќе видиме. Не е дојдено Прилеп на ред. Macedonian Bro вели сценарио за Оскар филм. Да. За крими драма некоја. Крими трилер. Ама не е ова филм, ова е серија. Пошто сите градови се повторува, исто или слично сценарио. Ова е ко серија. Ко индиска ова е серија со многу епизоди. Велики кај отворивме, кај свртевме, кај потпрашавме, кај чепнавме. Ај ова, ако сакате, објавете го. Па овие имаате цела шема, ја знаеле предходно, само на место да ја санкционираат шемата, они ја преземале. Ја превземале. Еве во едно видео ќе го видиме господинот Александар Николовски како кажува дека преку финансиското друштво САНА овие од Стентон ги береле парите. И зашто вие не преземате ништо да прекинете тоа?
Или само си ја надоградивте, превземавте шемата и продолживте со Кочо Ангюшев да го работите бизнисот. Ајде да видиме. Јас кој што се сеќавам, овие исто сана нешто возеа и у Рекбитола. У Рекбитола, да. Да. Опа, сега па на сега ја шириме ептен. Па и Рекот. Значи Мицко влегол и у Рекбитола, затоа по Facebook идеа се ширеа моабети, влеголе портпаролот на ВМРО, еден советник. Ама нешто го нема така. Еден советник во општина на во совет на град Скопје. Да. Денеска нивните, беше на слика со нивните камиончиња влегле да копаат и да носат руда во Битола, во рек Битола. А вака значи влегле со ваше, ма. Ајде, ако може видеото да го видиме од господинот Николовски. Да, ајде. Значи така стои работа, а? Па луѓето почнуваат ми праќаат пораки, фотографии, договори ми стигаат. Што е ова човече? Исто и кај мене. Јас овај сакам да се заблагодарам, нема да го именувам човекот што ми праќа, за сите фирми што се викаат Stanton Trade, Stanton увоз, извоз. Ке ги провериме сите. Значи ќе ги провериме сите, очигледно е дека има 4-5 фирми што се викаат Stanton и сите се у тоа Оризари, Долно Оризари, таму име овој хедквартерсот да. или Вермахтот. Добро. И имаат, еве сега ми праќаат што е избришано. Значи пиши бриши правеле. Добив другари добив доста извештаи и скриншотови, ќе ви ги пратам во ќе ви ги пратам во група, па проверете. Ајде да го видиме господинот Николовски, подпредседателот на ВМРО ДПМНЕ, што вели за шемите во Битола. Во Битола. Другар му на вице Заев е кандидат за градоначалник, ќе го прегазиме, затоа што таков бандит досега не бил кандидиран за градоначалник во Битола. Четврта причина за тужба, за сега ги бројам да знаете. Горов број во Битола. Почетокот, мафијашката. Ама цела Битола знае дека е овој бандит. На 36-7 години тие милиони милиарди кои што ги има, нити iPhone има измислено, нити нова верзија на компјутер има измислено, нити Space Shuttle има измислено. За Роналдо, вака сите сме со стомаци на масава и тој е со стомак, така што далеко е. Јас сум сега од Дечково, Дечково е милионер, милиардер. Така што, ама е кандидат за градоначалник, затоа што му е другар на Васко Ковачевски и на Вице Заев. Значи, се останува во тој круг од 5-6 луѓе. И таму паѓање нема, тие до последно ќе се држат меѓу себе. Интересно, еден од нив кој ќе стане отворен или заштитен сведок, ќе има јавноста што да чуе и со какви работи да се изненадува. И се обитола сака да прават Стентонград, затоа што најголемата фирма која што обединета околу овој која што да бидеме искрени, функционираше добро и во времето на ВМРО во Битола. Да па сум го слушнал и јас тоа, но не знам дека имала соработка со било кој од ВМРО да помане, но факт е дека има одлична соработка со Вице Заев, затоа што им вртат камионите во Рек Битола. И се имаат обединето уште... Компанија што работи на Рек Битола. Да. И се имаат обединето уште неколку компании, па направиле Есен Брокер, да ги перат париве полесно да им оди преку четирилница ли е осигурително друштво ли е, појма немам шо е. Кое што не одам на изаде акции, интересно. Во желба сега да го направат Битола Стентонград, мора да од на трешниот круг и ја сменија постојната градоначалничка и отидоа против волјата на општинската организација на СДСМ во Битола. Такви кадри овие предлагаат. И затоа нема да има оставка. И затоа нема оставка. Затоа што системот е еден ли падне па... Доста информативно видео. Да го повторам вицот за атеистот и Свети Петар? Повтори го. Повтори го, пошто се имаме поише гледачи него пред, само може не го слушнали. Или само финалет? Не, кажи го. Кажи го. Ако кажи? Е, па умрел атеистот и отишол кај Свети Петар и си седеле така, си се гледале у очи. Едно 5 минути го гледа Свети Петар атеистот, атеистот го гледа Свети Петар, кјутат. И после едно 5-10 минути му вика Свети Петар атеистот. Таа си чутат и му вика, непријатно малце, а? Непријатно. А да му даеме медалја на Александар? Не. А? Ова е признание, ова Оскар. Ја би викнал, дај друго дете. Ја би му доделил Оскар за ова. Он целата шема ја кажа, видели како кажа? Фирмата ја кажа, Рек Битола го кажа,
Вице го кажа, шемата ја кажа, криминалци дека се Стентонград дека прават. Ама не знае за криминал со Бавар. И на крај светоа исто само градоначалникот. На што на се ова што се кажа досега во емисијава, има еден што ме прашува БМВ-то пали ли, дали пали на Ладов. На што? Дали палело БМВ-то? Што се замараш со глупости? Не се замарам да му одговорам. Може сака да купи БМВ. Пали. Незгодно малце, а? Непријатно малко, а? Незгодно малце. Никола, а? Никола вика се кажа, ама никој во затвор. Па кој да се стават сами себе у затвор? А чекај, они што направи? Они само го сменија градоначалникот и ја продолжија шемата. Шемата, да. А кога е купена фирмата од Кочо, знаеме? Е тоа, ако има некој од гледачеве кој што не гледа, кој што знае у моментов кој е треба, купен. Треба, знаеш што, Александра, треба централен регистар да извадиш историјат на цела фирма. Нема, ши утре ќе извадиме све. Историјат на цела фирма и ќе се види. Е, сега, многу ќе биде интересно ако се поврзе со промената на градоначалникот у Битола и доаѓањето на овие, сега што беа по видеата, да тоа било некој сигнал да влезе и овој, пошто, нели, ќе се разврзат тендери, мендери, чистења на суетски канали и слично, а? Замисли ако се поврзе со 21-ва. Промена и на собственичка структура од таков тип. Ке видиме? Тоа знаеш што? Тоа е овој веќе како се вика тоа? Злосторничко здружување, така? Значи Александар Николовски пред изборите за Стентон градба кажал се, целата шема ја кажал, ќе ги бркал криминалците, ќе ги затварале, ќе им поднесувале кривични пријави, ќе ги гонеле, ќе си одговарале, ќе им ги земеле парите, ќе им ги вратале на граѓаните, ова она. И сега? И е втора година од мандатот, они имаат дадено 3 милиони евра на истата фирма за која што Николовски зборел дека се криминалци. Пар екселанс биле криминалци. Сега, значи, незгодно малце, а? Амечка. Непријатно малце работа. Непријатно малце.